Докторе, кажете ми каква е състойбата со вируси и настинки евентуално во Струмица? Значи така, зимскиот период имаме с голем број на настинки, на вируси. Најчесто станува збор за риновируси. Тие обично даваат полесна клиничка слика, но сепак имаме голема загриженост кај пациентите и тие често пати се јавуваат на преглед. Така. Кажете ми, што покажува статистиката на дневна основа, ете прегледи, колку има посети? Така, значи во овој зимски период имаме с големен број на прегледи. Сега во склоп на празниците, значи на дневна основа имавме некаде околу над 200 прегледи во амбулантата. Работата на терен исто така е зголемена. Исто така, често пати пациентите доаѓаат и на дежурство, значи во тек на едно дежурство во основа имаме околу 80 прегледи. Така, на што најчесто се жалат пациентите кога доаѓаат? Така, значи пациентите најчесто се жалат на главоболки, покачена телесна температура, течење на носот, гребење во грлото. Значи, како што кажав и порано, обично станува збор за полесна настинка, која што поминува за една недела. Значи, само треба пациентите да ги слушаат и да ги следаат советите на нивните лекари. Така, како е со итните повици, кога се јавуваат, ето да кажем, и во вечерните часови? Зашто најчесто се јавуваат пациентите и на што најчесто ете и тие се жалат? Значи, кога станува збор за итни повици, луѓето најчесто бараат за нешто инцидентно, кога се случило нешто ненадејно, или кога станува збор за хронични пациенти кои што се неподвижни и нема како да дојдат, како да дојдат до амбулантата. Така, граѓаните земаат често терапија на своја рака, можени ли се компликации? Така. Да, значи, како што напоменав предходно, во овој зимски период, значи најчесто од етиологијата станува збор за настинки, значи за вирусни заболувања, кај кои што нема потреба од земање на антибиотици, но голем дел од граѓаните се исплашени од самата клиничка слика, значи кога ќе почнат да кашлаат, да качуваат температура, тие сметат дека веднаш треба да се почне со земање на антибиотици, но тоа е многу погрешно. Значи, тие треба да ги слушаат советите на нивните лекари, значи да прават крвни анализи и доколку смета лекарот дека има потреба да се препише антибиотик, истиот ќе биде препишен. Така, докторе, кои се вашите совети и препораки за терапија? Превенција? Значи, така. Најдобро е луѓето да земаат, да внимаваат на исхраната, значи да земаат доволно течности, да внесуваат овошје, зеленчук, доколку има потреба да се јавуваат кај своите матични лекари, значи да се консултираат или телефонски да се консултираат со нив што да прават и што да земат, дали има потреба да се прави крвна слика. Значи, сметам дека треба да се почека еден период од 3 до 4 дена, за да видиме како ќе напредува самата болест, доколку има потреба понатаму да се преземаат следни мерки.